На државниот натпревар по англиски јазик за пишување есеи, ученичката Мима Веселинова од Основното училиште „Свети Кирил и Методи“ го освои третото место и се здоби со диплома која на свечена пригода и беше доделена од страна на американскиот амбасадор. Ова претставува голем успех како за ученичката, така и за наставничката ментор од ово училиште. Есејот беше на тема зошто е битно волонтерството во моето општество и неговиот придонес за светот. Го сакам англискиот јазик, би сакала да напредувам во англискиот јазик и би сакала да станам волонтер во некоја држава каде што се зборува англиски. Задоволство ми е да кажам дека освоивме трето место на државно ниво во натпреварот за пишување на есеи, кој што го организира Мировен корпус во поддршка од ЕЛТАМ, Асоцијацијата на наставници по англиски јазик. Ова е за нас голем успех, значи, првин имаше регионално ниво, па стигнавме до државно. Само моите ученици имаат повеќе од 20-тина есеи испратени, значи на државно ниво се работи за огромен број на есеи. Темата беше волонтеризмот во светот и кај нас. Самото тоа што имаме волонтер во нашето училиште даде поттик кај учениците и можеа повеќе да пишуваат на таа тема. Учениците од ово училиште учествуваа и на општинскиот натпревар во биологија и природни науки, на кој освоија четири први места. И ќе учествуваат на регионалниот натпревар кој најверојатно ќе се одржи во општина Виница. Преварот се состоеше од теоретски дел, односно прашања за кои требаше да размислиме и да го дадеме точниот одговор. Прашањата не беа тешки, но имаше прашања за кои требаше подлабоко да се размислува. Преварот ми овозможи да ги проширам моите знаења од биологијата и да се стекнам со нови искуства. Прашањата не беа многу тешки, но имаше некои за кои требаше да се помисли малку и Материјата беше обемна и тестовите и прашањата беа тешки, но сепак со многу помош од наставникот, вежбање и континуирано учење, постигнавме резултати. На натпреварот по биологија освоив најмногу бодови од сите. Прашањата беа тешки, но сепак се снајдов и решив. И ова беше многу убаво искуство и Сето ова се должи на напорната работа на учениците заедно со нивните ментори. Континуираната работа, вежбањето интензивно пред тестови вродија со плод. Јас сум многу задоволна од сите. Ова се ученици кои што имаат посебен интерес во биологијата. Ние со овие натпревари и сакаме да учениците развијат љубов кон природата, кон животните, кон растенијата, кон биологијата. На 5 март се одржа општински натпревар и кој учествуваа ученици од нашето училиште и се здобија со први места, втори места и трети места. И така тие ќе се пласираат на регионалниот натпревар кој ќе се одржи на 26 март. Од училиштето најавија учество на повеќе општински, регионални и државни натпревари, со што очекуваат постигнување на одлични резултати.